Добро вечер, драги мои. Се надевам дека сте подготвени за најновото извлекување на Лото 7 на Државна лотарија. Само да ви кажам дека нашата седумка во период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од страна на Државна лотарија, а Џокер премијата изнесува над 4 милиони 500 илјади денари. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување, лото ливчиња и веднаш откако ќе ги поздравам членовите на комисијата, можеме и да го стартуваме нашето лото извлекување, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото, но и џокер броеви. Добро вечер за вас. Претпоставувам дека сте подготвени, впрочем, како и секогаш. Госпоѓа Билјана, дали е сè во најдобар ред? Да, Маријана, сè е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата е подготвена да го стартуваме вечерашното 77 коло, да се погрижиме за регуларноста, така да ни останува само да посакаме многу среќа на сите играчи на лото и на џокер. Така, им посакуваме среќа, се разбира, да имаме вечерва што е можно повеќе лото добивки, па и да славиме и за нашата седумка, која што во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 77 коло е 2 милиони 714 илјади 730 денари. Има одиграно 90.491 лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 1 милион 357 илјади 365 денари и фондот за седумка 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Сè е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнуваме. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова наше најново 77 коло по ред ќе го започнеме со среќниот број. Среќниот број 10. Запишете го бројот 10. Првиот лото број е бројот 10. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. 10 за 10 милиони денари. Ајде, да видиме кој ќе биде вториот извлечен број. Заокружете го бројот 18. Го извлековме бројот 18. 10 и 18, тоа се досегашните извлечени лото броеви, на ред е третиот број. Го имаме бројот 2. Запишете го бројот 2. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е четвртиот број. Го извлековме бројот 32. Заокружете го бројот 32. Овој број ни донесе 48 четворки. Тоа е моменталната состојба кога се добивките во прашање. Веројатно следниот извлечен број ќе направи промена. Запишете го бројот 6. Да видиме што ни донесе овој број. Многу добивки со четири погодоци, девет петки сега за сега. 10, 18, 2, 32 и 6. На ред е шестиот број. Запишете го бројот 25. Го извлековме бројот 25. Многу добивки со пет и со четири погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова извлекување го завршуваме со бројот 15. А овој број ни донесе дури две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 10, 18, 2, 32, 6, 25 и бројот 15. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 6, 10, 15, 18, 25 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва имаме две шестки со вредност од 147.715 денари. Со пет погодоци имаме 93 добивки со вредност од 2118 денари и со четири погодоци имаме 1242 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло играте за 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка, две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, верувајте во среќата, само на таков начин можете да си освоите некоја лото добивка. Во изминатите четири последни кола имавме црвено топче што ни донесе дупла радост и дупли суми на добивки од категоријата 4, 5 и 6 погодоци. Вечерва не го извлековме црвеното топче, но ете, донесовме среќа на доста и наши играчи, две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Како и да е, оваа игра на среќа Лото 7 ви нуди можност да станете добитник на нашата седумка, нормално, која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Можете да си освоите дупла сума на добивка доколку го извлечеме црвеното топче. Секогаш не изненадува црвеното топче и секогаш се радувам кога ќе го извлечеме, затоа што знам дека носи двојна радост во вашиот дом. Но не заборавајте дека играта на среќа Џокер ви дава шанса да си освоите фантастична добивка. Значи, вечерва нашата Џокер премија изнесува над 4 милиони 500 илјади денари. Потребно е само да се вклучите и во оваа игра и со тоа да ѝ дадете можност на вашата среќа да си освоите нормално фантастични добивки и во рамки на Џокер извлекувањето. Но не заборавајте и на нашата инстант лотарија. Значи, инстантите ви даваат шанса да освоите примамливи премии. Ќе ве потсетам на нашите премии. Значи, со инстант лозот Макси Златна рипка можете да си освоите 1 милион денари. Со инстант лозот Остров на скриеното богатство исто така можете да освоите 1 милион денари. Тука ни е инстант лозот Фрути со понуда од 400 илјади денари. Со инстант лозот Дијамант можете да освоите 300 илјади денари. Со инстант лозот Мега милионер можете да станете добитник на 10 милиони денари. Со инстант лозот Урбан стил може да освоите електричен мотор и со инстант лозот Доме сладок доме можете да си освоите стан во Скопје. Побарајте го својот среќен инстант лоз во најблиското продажно место на Државна лотарија и предизвикајте ја среќата токму со нашите инстант игри. Еве, имаме и новости токму од Инстант лотаријата. Семејството на инстант добитници постојано се зголемува. Среќата им се насмевна и на Илчо Велиновски од Штип, кој што си освои 120.000 денари од инстант лозот Бинго. Среќниот инстант лоз е купен во Македонска каменица во продажното место Астро Доел. Ѓоко Поповски од Пехчево си освои 100.000 денари од инстант лозот Макси Златна рипка, а овој среќен лоз го купил на отварањето на етно плоштадот во Берово. Таму Државна лотарија беше присутна со свој штанд и Јордан Јорданов од Кочани си стана добитник на 50.000 денари од инстант лозот Дијамант, лоз кој што го купил од среќното продажно место Анафил во Кочани. Честитки до овие наши среќни добитници, а уште еднаш еве ќе потсетам сите вие кои што сакате да си освоите инстант добивка, отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија и згребете го вашиот среќен инстант лоз. А сега пополека стигнавме и до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено за Џокерот. Се надевам дека и вие во вашиот дом. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки и потоа да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Уплатата за вечерашното коло е 458.640 денари. Фондот на добивки е 229.320 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.550.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер играчи, вие сте на ред, ви посакувам многу среќа. Да видиме што ќе ни донесат вечерва среќните Џокер броеви. Дали ќе славиме за Џокер премија во износ од над 4.550.000 денари? Кои се броевите? Вие за почеток запишете го бројот 2. Значи, првиот број на Џокерот е бројот 2. Продолжуваме понатаму. Вториот број на Џокерот е бројот 1. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 4. Претпоследниот број е бројот 2 и последниот број е бројот 6. 215426. 215426. Ова е џокер комбинацијата. За кратко ќе го имаме и официјалниот извештај. Да видиме колку среќа сме донеле вечерва, кога е во прашање џокер извлекувањето. Со шест погодоци немаме добивка, но погледнете, имаме една петка, вредна 30.024 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 15.012 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1072 денари. Со два погодока имаме 253 добивки со вредност од 119 денари и со еден погодок имаме 2640 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло ве очекува уште поголема џокер премија, вредна над 4.580.000 денари. Одлично. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Секоја среда и секоја сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата, затоа што само на таков начин можете да си освоите некоја добивка од нашите игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Довидување.